После неколку месеци, еве не овдека на официјалното, всушност неколку дена неофицијално, денес е официјално отварање на новата зелена површина која што овдека на раскрсницата со булеварот Основи Владимир Комаров, градот Скопје работеше во изминативе неколку месеци. Станува збор за дел од проектот кој што го работевме со UNDP-а, во кој што проект беа вклучени луѓето кои што непосредно овдека живеат во соседството и по основ на анкетите и по основ на нивните потреби, де факто просторот овдека го уредивме. Станува збор за простор од околу 2000 метри квадратни, ова е втор од четирите кои што ги започнавме есенва. На овој простор од 2000 метри квадратни во целост го обновивме зеленилото кое што беше руинирано, се сеќавате, овдека имаше стари трафики, нивните темели, столбови, засадивме 350 нови садници, од кои што 90 се високостеблести, а остатокот од околу 250 се нискостеблести садници. Овдека направивме според барањата и потребите на граѓаните еден интерактивен простор на кој што на дрвените стази можат децата своите мотористички способности да ги развиваат, а движењето на граѓаните се одвива по другите патеки кои што се изградени во овој простор. Поставена е нова урбана опрема, целосниот комплекс е осветлен со ново лед осветлување и ова е место каде што граѓаните од овој дел на општина Аеродром, редниот простор, убеден сум во тоа, бидејќи е согласно нивните барања уреден просторот, ќе можат да уживаат во зеленилото кое што овдека го поставивме. Скопје е град кој што се менува, Скопје е град кој што вакви делови, меѓутоа и многу поголеми работи кои што ги работевме во изминативе 3,5 години и како видливи се за граѓаните и се во служба на потребите на граѓаните и стануваме полека полека една многу поинаква, поинтензивна, поблагородна, похумана урбана единица за живеење. Благодарам.